Учениците има за писмената работа ќе ни биде неочекувана авантура. Почнете да пишувате. Ех, колку беше возбудливо на волна. Сара, айде бре! Да, уште колку има до врвот? Уште 20 минути. А тоа име по овој пат? Мислам дека е пократок. Може, ајде. Абе, кај се Сара и... Или ги биде? Не знам. Па не ли беа позади нас? Како га? Мора се тука негде. Сара! Ива! Сара, кука е пат? 10 до 12. Ба, види колко е убаво место. Да, стварно е. Лелива, какво е местово? Леле, стварно. Сара, каде си? Еј, тука сум. Абе, требаше да му звониме на Дарко. Јас немам кредит, звониме ти. А телефонот? Каде ми е телефонот? Не знам. Леле. Сара, немој да плачеш, ќе го најдам. Сара, смири се тамо. А вон не е звукот на Сара телефон? Згледа тука да. Еве. Тука на иде. Да провериме таму. Ај чекај да ме тука. Па уште еднаш. Па падна. Викаш клиза чи траеш. Ом се уте па на паѓа. Сара, Ива. Сара. Ива. Еве сме, Дарко! О!
Napad! Genajdov! Е, ајде да продолжиме нашата неочекувана авантура. Ајде. Ајде. Аха. Ели! Уау! Što bi pravile ako noć da potraje, ako ne daj Bože sunce to ne izgre, ako utro to zaboravi da razdeni, ako mrak zavlade na site strani, ako mrak zavlade na site strani. Jedna sila je što ne kreva u gore i treba i detelina, sakad videlina. Nema ni tu senki, kaj što nema svetlina i mraz od ne popušta bez toplina. Staričke, završi. Deca na sonce to...